Како што стојат работите со актуелната понуда на светскиот автомобилски пазар, нема повеќе да се прашувате какво возило ќе купите. Се разбира дека сите или повеќето ќе бидат спортско корисни возила. Денеска го имаме на тест C5 Aircross, Citroenов модел во сегментот на средната класа. Ова не е нов модел, туку е само рестилизиран, а рестайлингот се однесува на предниот дел. Сега овој модел доби типични за Citroen светла кои го симулираат двојниот шеврон, знакот на Citroen. Исто така сменета е и предницата, која сега делува доста посериозно. Целата контура е оставена да биде онаква каква што е. Во контурата не е ништо сменето, осем покривните носачи и пластиките кои го заштитуваат долниот дел на каросеријата при евентуално возење на офроуд. На задниот дел сменети се стоп светлата, додека гепекот остана со истиот капацитет, преку 500 литри, кои се сосема доволни да се сместат работи за 5 патници. За чувството во кабината се грижат големите стаклени површини. Дури и ова овде е стаклена површина. Да, затемнета е, но дава поинакво чувство кога сте во внатрешноста. Па да видиме какво е чувството на задната клупа. Задната клупа е поделена на 3 индивидуални седишта. Не ми се допаѓа што се чувствува дека многу високо се седи и главата е многу блиску до тапацирот на покривот. А високото седење може да ви пружи и подобра прегледност како патник. Но Citroen требал да смисли нешто посрекно решение што се однесува до просторот на главите. Тоа сигурно нема да го констатирам на возачкото седиште. Ова веќе друго зборува. Возачката позиција е извонредна. Окружен сум со дигитални инструменти и рака на срце мал дисплеј централен. Но ергономијата која е пружена во внатрешноста наликува на оние стари добри Citroени. Се ви е на дофат на раката, а малиот менувач и модусите за возење се сместени со периферна улога. Тоа возачот може да го прави, значи да ги менува брзините преку прекинувачите за да управувачот. Јас сум извонредно комотно сместен на возачкото седиште. Па да видиме како се однесува рестилизираниот C5 Aircross во возење. Дизел возилата стануваат вистински раритет во понудата на скоро сите производители, но рака на срце тие се уште се популарни. Токму поради тоа и Citroen го користи моторот од 1,5 литри со 130 конски сили, се разбира турбодизел, кој се наоѓа низ целата палета на групацијата Stellantis. Неговото работење веќе сме го абсолвирале во повеќе модели на оваа групација. Тој со својот добар вртежен момент овозможува убаво и линеарно забрзување, но и одржување на брзината со која се движите. Нормално за дизелот е да биде малку погласен во своето работење, но за оваа каросерија тој е навистина добро погоден. Условите во кои снимам не ми дозволуваат да извадам максимум од ова возило поради видливоста. Високата каросерија добро се потпира на патот.
Нормално за спортско корисните возила е да се наклонуваат во свиоци поради високото тежиште, но Citroen акцент става секогаш на удобноста во возењето. Таа е безкомпромисна во C5 Aircross. Доколку имате спортски амбиции со ова возило, нема да ги остварите. Затоа што концептот на овоа спортско корисно возило е да пружи комфорт и удобство во возењето. Сепак, подпирањето покрај удобноста е скроено и да одговори на мали спортски амбиции. Секогаш треба да внимавате да не претерате со нив, бидејќи можете да го почувствувате над управувањето многу лесно, како сега во овој свиок, но тука се јавува електрониката и брзо ја стабилизира не само каросеријата, туку и работењето на моторот. Па можете со тоа да си дозволите малку и да бидете невнимателен. Преносот е само на предните тркала, поради економичноста, но и поради статистиката, бидејќи поголем број од купувачите на спортско корисни возила воопшто немаат потреба од погонот на 4 тркала. Работењето на моторот и 8-степениот менувач е добро избалансирано, па ви пружа и добра економичност. Доколку го исползувате според знаците и ограничувањата на брзината, тогаш потрошувачката се смалува на 6,5 литри, но доколку имате спортски амбиции, покажува и над 9 литри потрошувачка. Она што многу ми се допаѓа, тоа е убавата прегледност, но и интеракцијата на управувачот со условите на подлогата. Па возачот добива јасна слика на она што се случува со тркалата. Маглата ми овозможи да ја видам другата страна на Citroen. Тоа е она удобната. Во ова возење, кога не морам да форсирам, навистина уживам. Дури и микровибрациите не се чувствуваат во кабината. На тоа придонесуваат и одличните седишта, кои покрај 7-слојниот сунгер се обложени со алкантара и со кожа, па чувството во кабината е многу добро. Со цена од 40.000 евра, Citroen C-Cross ги оправдува вложените средства. Има простор на сите страни. 5 патници можат одлично да се сместат во внатрешноста заедно со нивниот багаж, па оваа цена делува сосема разумно. Разумно делува и просечната потрошувачка. На нашиот тест забележавме просечна потрошувачка од 6,8 литри, што мене ми е сосема прифатлива и оправдана вредност. Верувам дека го оправдавме вашето внимание и денеска. Ви посакувам се најубаво до следната средба. До гледање.